Јас слободно можам да кажам, до сега соработката меѓу општината Чучер Сандево и владата е на одлично ниво и високо ниво, каде што одредени зацртани проекти кои што не можевме сами да ги реализираме или беа во фаза на реализација од типот, како што кажа премиерот, градинката или некои други локални патишта или, да речам, други инфраструктурни проекти, со нивна помош дојдовме во ситуација да бидат реализирани. Слободно можам да кажам дека градинката е веќе во фаза на пуштање, каде што е делот да се формира влада и да се направи систематизација и практично да се заврши процедурата, значи, за пуштање во сите правни елементи со Министерството за социјала и труд и веќе ќе можеме да биде и прво запишување, значи, на предшколска возраст на дечињата, која што практично беше и цел моја и на владата да овој проект биде реализиран. Голема благодарност уште еднашка, јас се надевам дека ќе остане соработката и понатака и генерално, овај, владата ќе ни биде секогаш на дофат, она што не можеме сами да го направиме заеднички. Благодарам.